Ако животот ви се чини суров, ако сте разочарани од многу работи и многу личности, не обидувајте се да разберете и не прашувајте зошто е тоа така. Продолжете понатаму, бидејќи животот е надеж што секогаш се раѓа повторно. Велат за се постои свое време. Време кога ќе се родиш и време кога ќе умреш. Време кога се урива и време кога се гради. Време кога камењата се расфрлуваат и време кога камењата се собираат. Време кога се молчи и време да се зборува. Вечерва зборуваме отворено за проблемите кои го мачат обичниот човек. Оној кој често молчи пред проблемите од страв да не ги зголеми, кога стравува за своите најмили, а не може да им помогне, кога платата не му стасува ниту за основна екзистенција, а наоѓа начин да го иструка месецот. Со какви административни проблеми се соочуваат семејствата на социјално ранливите категории? Какви се стечајните маки? Како работат центрите за социјална работа? Стигнува ли социјалната помош да се протурка месецот? Што ќе значат реформите во сферата на социјалата кои на големо се најавуваат? Ова се дел од темите кои ќе ги отвориме заедно со нашите соговорници и оние кои на свој грб ја чувствуваат суровоста на животот. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска вечерва гостин во студиото на телевизија 24. Добре дојдовте. Добре најдов. Со нас е Никица Мојсовска-Блажевски од American College и воедно дел од Finance Team, кои правеа едно истражување на оваа тема со веројатно детали за тоа како понатаму би требало да се движат работите. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Јати Фешиковска од невладината Амбрела, која често ги застапува луѓето од една етничка заедница, ромската, најчесто. Добро вечер и за вас. Добро вечер, благодарам на поканата. Да, Билјана Дуковска од Македонската платформа за борба против сиромаштијата или против сиромаштијата. Добро вечер и за вас. Пред да започнеме дебатата, ќе одиме во Лозово. Таму е нашиот Владимир Тевчев, кој на еден несекојдневен начин ќе се обиде да ни прикаже што се случува во едно семејство. Владимир Тевчев, добро вечер. Добро вечер, Младен. Овие две свеќи се веќе повеќе од 10 години единствениот извор на светлина во вечерните часови на семејството Миташеви. Ова семејство за кое што пред точно една година телевизија 24 раскажуваше и ја раскажа нивната тажна приказна, повторно се со нас, меѓутоа за жал повторно во истите услови во кои што се видовме пред една година. Во трошна куќарка во која сите се собрани во една соба, живеат тројцата браќа Миташеви и нивната сестра. Вечерва овде со нас, односно ние кај нив нагости, со мене се Милорад, Душан и Даниела Миташеви, бидејќи мораме да ги видиме малку побаво, ќе го користиме и светлото на рефлекторот на нашиот снимател Иван Канчев, бидејќи овие свеки за жал не можат да ја доловат, односно може да доловат атмосферата во која тие живеат, меѓутоа за подобро да се видиме и гледачите да ги видат овие луѓе, ќе го користиме рефлекторот кој за жал тие немаат прилика да го имаат во својот дом. Ќе разговарам со Милорад. Милорад, добро вечер. Добро вечер. После една година повторно кај вас и повторно свеките го осветлуваат твојот дом. Прво да се заблагодарам на телевизија 24 што дојдоа пред една година и сега уште не посетиме. Меѓутоа тогаш си посакавме да се видиме следниот пат во поубава атмосфера, но не дочека повторно свеките, не дочека повторно мирисот на сиромаштија. Зошто живеете вака? Не знам како да кажам, од болести. Сестра ми е болна, брат ми е болен, другиот брат е болен, и јас сум со инфаркт, со шекер. Од сиромаштија, не е друго. Како се живее? Како успевате да преживеете? Еве ние некој час сме овде, навистина е тешко да се видите, да обавите било каква домашна работа на свеки, без струја. Зошто сте без струја? Види, тоа е, не знам како да ти кажам ова, Владимир, оддамна е ова без струја. Сиромаштија беше, многу деца, со една пензија бевме, немаше ни социјално, немаше ништо, старата не плаќала. И така, сега старата куќа како падна, немаме легализација на новата куќичка што успеавте да направите. Да, успеавме да немаме легализација за тоа и бев исто кај директорот 2 пати у Штип на Ивана. На Ивана.
И Тие велат дека на диви без- објекти без- не можат да, да без вклучат сигнализација, да. струја. Кажи ми, во делот на она што е парична помош, што добивате од државата? Сестра ми добива постојана парична помош и од претходно како дојдовте вие од социјалното кажаат да поднесеме барања за туѓа нега, за неа и за брат ми. Неа сестра ми добива туѓа нега, ама за 2 години. Брат ми го одби. Пред тоа поднесеме во барање од починат родител, мајка ми кој почина за пензија. Па веќе скоро година и пол и повише може да има. Уште документите не се врати на оригиналите, а се одбиени, кој може се способни за работа. Знам дека ти си човекот во семејството на кого за жал му се е одговорен да се грижи за твоите двајца браќа и сестра. Ти ги трчаш по низ ходниците, по институциите за да ги завршиш овие работи. Какво е твоето искуство со институциите? Институциите, ја мислам дека социјалната и до сега, до пред некое време, здравството и социјалната се катастрофа. Какво искуство имаш ти со нив? Знам дека си се обраќал до Центарот за социјални работи во Свети Николе. Да. Пред тоа снимањето пред една година кога беше. Они обеќаа многу работи. Дека туѓа нега поднесете барање за Даниела, за Дуле, ќе бидете стално, Дуле го одбија Даниела на 2 години оставија. И плюс за постојана парична помош што зима, дека стално ќе биде, сега за 1 година фактички пак и уште решението немаме го добиено, таа година ќе помине. Решението уште го немаме добиено, не знаеме од кога ќе треба наново документ да ги оправда. Така, добро, проблемот со струјата е проблем кој претпоставувам дека државата не може директно да го реши. Меѓутоа, верувам дека има некакви механизми преку кои што може барем да посредува твоето семејство да добие струја за да може да се ги врши основните работи. Дали во тој дел си барал кај институциите? Си имал ли одговор? Да кажувам, бев кај директор, не е легализирани куќата. Сега ја благодарност пак до новиот граначелник што обеќа дека сега после нова година или ќе има наново да се легализира тоа, кој ќе поднесе барање да се легализираат куќите и човекот стварно обеќа, ја верувам дека ќе... Така, ќе го држиме за збор. Да. Кажи ми како поминува една вечер, каде спијат твоите браќа? Знам дека немате услови во затоплена единствена соба да спиете. Сестра ми тука на тај крај ти што спиеш, јас на овој што седиме, нека се менјаме, ја таму думам дека Не може. Меѓутоа во Не може. другите соби е ладно, знам дека и тавани немате. нема, да, нема. Потребно ви е санација на куќата, предпоставувам. Сте побарали ли помош? Тогаш пред 1 година поднесеме барање до министерството за од министерството за труд и социјала, што е од Свети Николе, они кажуваат ми што да пишувам, барање поднесеме, уште немаме никаков одговор од тоа барање. Барем негативен да е, еден одговор да има, 1 година помина, немаме никаков одговор. Значи, вас во моментов колку што те разбирам, додека стигне легализацијата, бидејќи зимото е на прагот, температурите се пониски, би треба барем да се санира покривите во другите соби, за да може да се греат собите, бидејќи во овој момент тие се живеете практично под отворено небо. Да. Точно е само гредите, нема плочи во, само гредите и кирмините горе да. Со колку пари живеете месечно? Со 12 Во ред, еве, накратко успеавме во овие 5-6 минути да направиме една слика на гледачите за тоа во... Поведи. Со тие 12.000, 6.000 само за лекарства. Така, за лекарства, гледачите предпоставувам дека сватија дека на овие луѓе им е потребна и лекарска нега. Голем дел од овие пари кои ги добиваат од државата, половина од нив најмалку според Милорад одат во купување лекови. Се надевам дека ја пренесовме сликата од овој дом во село Лозово на 15 на километри
од Велес, каде што буквално нема, не тешки, туку нема услови за живење без струја во 21 век е навистина невозможно да се живее. Младен, толку за почетокот, повели доколку имате некакви прашања. Владимир Тевчев, благодарам за ова јавување. Како вовет во она што следува, тоа се реалните проблеми на граѓаните кои што можеме секојдневно да ги видиме не само на телевизија, треба да ги гледаме и од блиску. Царовска, како да ги исправаме овие секојдневни неправди? Од каде да се почне? Верувам дека ова море на проблеми кое што е затекнато. Да, ова е еден класичен пример кој што дава преглед како системот за социјална заштита е нефункционален и зашто бараме да ние токму и во таа насока го менуваме. Парите се едниот пакет кој што ние треба да го зголемиме и на кој што работиме и една година сме фокусирани на тоа да добиеме речиси дупла социјална парична помош или минимален адекватен приход. Се уште се работат пресметките, имаме и консултантски агенции вклучено, но исто така и моментално Сдружение на граѓани и think tankovi направија веќе почетни анализи и е важно дека стартуваме со тоа и тоа од 2019 година ќе стане реалност. Но другиот сегмент кој што се гледа преку овој пример е дека услугите не функционираат. Дека центрите за социјална работа во ситуација во која што јас ги начекав, а ги знаев и пред да стана министерка, е тоа дека имаме необучен кадар, немотивиран кадар кој што не излегува на терен. Во ова семејство не имаме мултипроблеми. И не верувам дека можеме за еден ден да ги решиме и не се сите од тие проблеми во надлежност на Министерство за труд и социјална политика. Но главно во реформата социјална што ќе се случува е тоа дека ние ќе работиме на случај. Центрите за социјална работа ќе имаат обврска да посетуваат ранливи семејства и заедно со нив низ системот да не ги чекате веќе семејствата да доаѓаат кај вас, туку да ги наоѓате семејствата. Тие ни се познати, тие се во електронски систем кај нас како баратели на одредени права. Ја гледате, тие веќе користат две права, имаат уште две права за кои што чекаат одредено решение, веројатно се заглавени во проблем. Но Центар за социјална работа, ако само еднаш го посети ова семејство, ќе ги отклони веројатно сите административни бариери. Токму и со законските измени кои што ги направивме уште во првите 2 месеца од мојот мандат, токму ги отстрануваме административните бариери. Сега расчистуваме системот да не е оптеретен со прибирање на милион податоци, туку да се фокусираме на услуга кон граѓаните, како да им помогнеме, како да ги извлечеме од оваа сиромаштина. Долат една година чекаме за обичен одговор за тоа дали може да им се реновира куќата, што веројатно не е најмногу во вашиот домен, но вели барем негативен одговор да ми дадат за да знам кај да бркам понатаму работа. Веројатно дека поднеле за социјален стан затоа што програми за реновирање на индивидуални куќи не постојат во државата во моментов, но социјален стан веројатно чекаат и ние ќе провериме зошто е тоа така, каде аплицирале и зошто се уште не добиле решение, затоа што јас сега ова си го земам и како предизвик да видам со Центарот за социјална работа зошто не е постапено по ова семејство, зошто нема решение. За туѓа нега исто така, вели немаат решение, колку што утврдив една година веќе чека за позитивно решение. Да, заради тоа што претходно административната процедура беше дека чекаме од дуѓа по податоци колкав е нивниот нето приход во изминатата година. Сега со закон го прекинавме тоа, немаме материјален цензус за приходи во семејството и не го бараме тој податок, така да сега многу побрзо ќе да работите. Дополнително за туѓа нега требаше да се оди на конзилијарно мислење во болница, сега самата комисија ги посетува граѓаните дома и тоа законски решено од декември месец. Но со измените што претпоставувам ќе дојдат, веројатно веќе се поминати на собрание и тие се во пракса од декември месец. Веќе не се бара од луѓето да покажат со колку пари располагаат по некој друг приход? Така е. За туѓа нега, затоа што туѓата нега ја остварувате како право заради ваша немоќ. Има потреба трето лице да се грижи за вас и независно од материјалниот цензус, затоа што претходно беше утврдено на 21.000. И вие ако имате 21.500 со просечна плата е врзано тоа, вие не остварувате право за туѓа нега. Вашата потреба и со 21.000 и со 21.500 е иста за трето лице да се грижи за вас. Дополнително конзилијарното мислење беше дополнителни 1.700 денари за граѓаните оптеретување. Најранливите не стигнуваат до ова право. Затоа го тргнавме и тоа и комисијата ќе ги посетува граѓаните во домот и тоа е законско решение што е поминато во собрание од декември се имплементира. Благодарам. Мојсовска, дали е потребен редизајн на системот на социјална помош и во која насока? Знам дека е општо прашањето, но да го фокусираме прво на она што се вели минимален доход за едно семејство или за едно домаќинство. Ке дозволите, Младен, да почнам од повеќе економски концепт, тоа е концептот на јавно добро. Борбата против сиромаштијата е јавно добро, бидејќи приватниот сектор никош нема интерес, ниту желба да го достави или да даде таа услуга. Значи, мора државата врз себе да го преземе товарот на борба против сиромаштијата. Тоа е основно. Доколку претпоставиме дека јавно добро, тоа значи дека треба да најдеме доволно финансирање или финансиски средства за борбата против сиромаштијата
Исто така тоа значи дека треба да дојде до промена во идеологијата, односно да кажеме дека приоритет е намалување на сиромаштијата. Бидејќи слушаме вакви приказни, слушаме и многу други приказни. Сиромаштијата кај лицата кои што се невработени е 40%. Замислете кој процент е тоа. Ние ако сакаме навистина да ја намалиме сиромаштијата, мора да работиме со тие категории на лица. Мора да се обезбеди работа за тие категории на лица. Одејќи кон нашите пресметки, што велиме ние, сакаме да видиме значи кое ниво на минимален гарантиран доход би било доволно за едно семејство да излезе од линијата на сиромаштија. Инаку не би должела многу, меѓутоа би кажала дека има апсолутна и релативна сиромаштија. Апсолутна сиромаштија тоа е дефиниција која што вели доколку домаќинството има под 1,9 долари приход и така натаму. Меѓутоа нивото на социјалната помош само по себе е ниско, дури да ги излече од апсолутната сиромаштија на домаќинствата. Значи мора да се зголеми нивото на социјална помош, а исто така да зборуваме за тоа кој систем или каков систем на минимален гарантиран доход е идеален. Оно што ние го правиме во пресметки, тоа се 3 опции на систем, следејќи ги искуствата од развиените земји. Основна предиспозиција ни беше да намалиме сиромаштијата, а при тоа исто така да обезбедиме работна способност или поголема активација на невработените лица. Само да дали сите овие 3 шеми што да речеме ги направивте предвидуваат дополнителни средства во буџетот? Да, апсолутно. Значи, во моментов се троши околу 1% од бруто домашниот производ или 100 милиони евра. А во овие сценарија се зголемуваат расходите на 250 милиони евра, меѓутоа целосно се искоренува апсолутната сиромаштија и се намалува релативната сиромаштија за 2/3. Значи зборуваме за голем ефект. Запознаени сте со овие предлози, веројатно сте ги разгледувале? Да, заеднички, апсолутно ги разгледуваме и сметам дека многу ќе ни користат во целата оваа постапка која што ја водиме заедно. Ние паралелно ги користиме и нивните механизми, но создаваме и дополнителни наши пресметки со други консултанти за да имаме можност за споредба и да го избереме најдобриот пат. Знаете, ова е голема реформа и затоа е важно да сите можни луѓе кои што се занимаваат со проблематиката бидат вклучени и се трудиме да тоа го правиме. Така да навистина буџетот ќе треба да се зголеми, без буџетски средства ние не може да намалиме. Затоа постои расположение во владата. Тоа е програмска определба на владата и кај Министерството за финансии и во Министерството за труд и кај премиерот. Така да мислам дека сите ги имаме на масата. Предуслов за тоа да биде, мојсоска веројатно е економијата да тргне малку напред, бидејќи без добра економија немаме добра социјална држава, тоа е сигурно. Да, апсолутно. Младен, уште кога ме поканивте во емисија и како седам тука си велам, видете сега, дамите разговарат за социјални прашања, а мажите разговарат за економски раст, инвестиции, извоз и така натаму. Меѓутоа, да бидеме реални, мора да има економски раст и мислам дека политиките треба да бидат насочени кон економски раст. Меѓутоа, економскиот раст сам по себе не води до намалување на нееднаквоста. Ние мора да примениме политики кои што ќе обезбедат за сите овие лица, сите приматели на социјална парична помош, да обезбедиме работа за нив, да обезбедиме самите да можат екзистенцијално или материјално да се обезбедат. Шиковска, најголем дел од животните приказни поврзани со овие социјални проблеми се однесуваат на припадниците на ромската етничка заедница. Тоа е посведочено во повеќе истражувања што се правени на оваа тема. Дури 88% од ромската популација живее под прагот на сиромаштијата. Кога на тоа ќе се додадат оние административни пречки, со што се соочуваат тие во корелација граѓанин држава? Па знаете што, точна е вашата констатација. Ова приказна што сега видовме, за жал, ги има многу повеќе на терен, бидејќи ние постојано работиме на терен. Секако дека ромите се едни од најзагрозените во нашата држава во однос на тој социјален статус, кој е минималниот, обично, усвари генерално ромите во Република Македонија зависат од социјалната парична помош, која е минимална од 3000 до 6000 динари. Изгора на тоа се соочуваат и со одредени административни проблеми, кога, например, поради X причини им се укинува и таа минимална парична помош на одредени семејства и тогаш семејството се става уште потешка ранлива категорија. Така да, тие административни бариери се понекогаш од недобра информираност или од, ајде да речеме, има одредени социјални работници кои манипулираат или не ги информираат доволно на терен кога излегуваат, не прават увид онака како што треба и знаете што, најлесно излези и укини го социјалната заштита. Кај нас се обраќаат доста семејства каде што се жалат на овој начин на укинување и ние постапуваме, се обраќаме до Министерството со жалби, преставки, приговори и навистина она што и министерката го спомна, навистина социјалните работници се преоптеретени со администрација или веројатно
не се добро изорганизирани, а очекуваме добро да бидат изорганизирани, затоа што според нас социјалните работници треба навистина постојано да се на терен, затоа што гледаме што се случува на терен. Да, но били во едно истражување укината социјална помош затоа што не бил најден човекот во живеалиште. За банални работи понекогаш во тој момент можеби не бил тука. Да речеме сега имаме ситуација каде што секој месец примателите на било која социјална заштита и социјална парична помош треба да се пријавуваат во Центарот за социјална работа, се потпишуваат и плюс во Агенцијата за вработување како активни баратели. И тие се административни пречки, бариери со кои се сочуваат овие семејства затоа што треба да патуваат од Шуторизари до Скопје, затоа им е потребна финансиска помош. Дуковска, вие го истражувавте овој феномен во повеќе аспекти. Каде е точно лоциран проблемот? Зошто центрите за социјална велиме дека се неефикасни? Ќе се надоврзам на Љатифа, значи покрај тоа што луѓето се откажуваат од моментот да одат и си ги бараат своите права во еден момент, клучно е нивната обесхрабреност. И тука центрите за социјална работа имаат голема улога, и тука и Агенцијата за вработување има голема улога, и ако одиме понатаму системски се појавува и се лоцира проблемот. Зошто ги споменувам овие две места? Значи, важно е Агенцијата за вработување дека бележи најголем број на долгорочно невработени лица. Луѓето не сметаат дека одат и се пријавуваат таму и дека по некое време некој ќе ми најде работа и затоа го бришат моментот дека важноста на нештото да одат и се пријават. Што се однесува до центрите за социјална работа, не е ефикасни се затоа што се преоптоварени. Заради тоа што е преадминистративно поставена целата работа, наместо да случаите, како што они ги велат, граѓаните, како што во суштина треба да бидат добијат стручна помош директно и во обем и мерка прилагодена на проблемот на човекот. Не се ефикасни заради тоа што луѓето најчесто се оставени да сами се идентификуваат што им е потребно, колку им е потребно, како им е потребно, и се оставени на кусото време кое што еден службеник го има во тоа, нели, малку време да му придаде важност да го лоцира проблемот и да му помогне на граѓанинот. Теренските служби и како недостасуваат стручни работници кои што директно ќе разговараат со граѓаните и ќе им помогнат и во патот до решавање на проблемот и во решавањето на проблемот. Затоа велиме дека треба да имаме систем за социјална заштита кој што нема да дозволи да луѓето, нели, се најдат на шалтерите во центрите за социјална работа, туку напротив ќе го намали бројот на луѓе кои што имаат потреба да бараат. Да, Царовска, мислам дека тука се поставија веќе многу дилеми околу работењето на центрите. Како во таа насока мислите да го децентрализирате тоа работење за да не чекаат луѓето да одат од, да речеме, од едно место до друго, да патуваат со километри и километри за да стигнат, и воопшто како центрите ќе излезат на улица место улицата да доаѓа во центрите? Така. Наша цел е намалување на сиромаштијата на 16% до 2020 година. И тоа може да го направиме само преку пакет на мерки. Не е возможно ако само ги изолираме центрите, ги реформираме нив и тие да си ја завршат работата. Токму затоа, минимален адекватен приход како мерка кој што ќе значи речиси дупло зголемување на социјалната парична помош и правење на пакет на средства кои што семејството ќе ги добива како систем, како целина. Од друга страна, Центарот за социјална работа идентификува кои се проблемите во тоа семејство, без да го оптеретуваме административно затоа што доволно проблеми има, без да го тераме да ние месечно се пријавува на 3 шалтера за да оствари право. Но ако веќе му ги дадеме парите и центарот е присутен во семејството, тоа семејство ќе имаме обврска како држава и како услуги да го извлечеме од сиромаштие преку активација. Што значи дека низ процесот на давање социјална парична помош што е висока и што месечно го извлекува од сиромаштија, ќе значи дека го правиме вработливо. Тоа се задолжителни обуки. Колку висока ќе биде таа социјална помош? Кога ќе речете дупло? Два параметри во моментов се земаат, 3 параметри кои што ги дискутираме. Едно е линија на сиромаштија, за да бидеме попластични. Во Македонија е утврдена на 12.600 за 4 члена домаќинство. Минималната плата е вториот репер, кој што исто така треба да го земе во предвид, затоа што не сме да го нарушат. Значи, минималната плата и социјалната парична помош не може да се еднакви, треба да се со мала разлика за да нема дестимулација за пазар на труд. Така да се уште се прават пресметките и ќе излеземе со точна бројка, но на вистина, кога ќе го исплатиме трансферот, тој трансфер треба да го извлече семејството од сиромаштија. Но не само да го извлече во моментот, треба да го направиме едно или две лица од семејството вработливи и да ги вклучиме на пазар на труд. Не мора да се тоа класични гранки во индустрија во кои што
тие луѓе ќе работат. Класичен пример се лицата кои што собираат отпад. Зашто ги немаме во формалната економија? Зашто ги немаме на пазар на труд? Тие може и да примаат одреден период социјална парична помош за да се стабилизира семејството, но при тоа вие го буткате на пазар на труд за да се почувствува дека сам придонесува за да го рани своето семејство. Тоа е главната улога на систем на социјална заштита. Да, кратко, Мојсовска, како да ги стимулираме луѓето да работат, а не да чекаат на социјална помош? Дали во тие ваши пресметки дојдовте до некакви заклучоци? Во пресметките морам да кажам дека, како што напоменав, се испитуваат 3 системи, пак ќе кажам, тие системи се присутни во земјите од Европската унија. Меѓутоа, едниот систем е специјално насочен кон активација на невработените лица, односно примателите на социјална парична помош генерално, кои што се работно способни. Што предвидува еден таков систем? Предвидува дека секое лице од оваа категорија кој што ќе најде работа, државата ќе му дава уште 50% од платата. Значи, што правиме ние сега во системот? Ги плашиме да се вработат, ги плашиме да најдат формална работа, бидејќи веднаш го губат правото на социјална парична помош и другите видови на доместоци. Значи, овој систем вели, ако успеете да најдете работа или државата успее преку активните мерки да ви најде работа, ќе добиете уште 50%. Колку време? Се до 15.300 денари. Значи, ако најде работа за 10.000, државата ќе му даде уште 5.000 денари. Се додека не надмине трак од 15.300 денари како приход на домаќинство за 4 лица. Тоа е во суштина моделот на минимален адекватен приход. Додавањето на средства за да семејството и работи и е сепак заштитено од системот за да не почувствува дупка. Вие во истиот момент кога тоа остварува вработување, вие го кинете од социјална парична помош. И тоа семејство се чувствува небезбедно. Аха, утре ако ме отпуштат од работа, знаејќи го нашиот пазар на труд, кој ќе ме заштити? И затоа луѓето викаат 2000, ама лебот ќе го добиеме овој месец. Затоа сметам дека ја движиме заедно сите оваа реформа во насока да им овозможиме да се побезбедно, да се чувствуваат побезбедно, за да конечно ги извадиме на пазар на труд. Добро. Да се наврзам на дискусијата. Значи, точно е дека ние имаме многу сообирачи на секундарни отпади, особено кај ромската популација, и токму нашата организација работи во овој дел како, значи, овие што во моментот собираат отпад, се приматели на одредена социјална парична помош да станат вработени преку она што го прават, да станат формални фактички во системот, да бидат вработени. И токму тоа сега го работиме со една организација каде што се вклучени поголем број и она што беше дискутирано. Значи, навистина има работоспособни луѓе кои навистина треба да се вработуваат и да не бидат зависни од таа социјална парична помош. И ние им велиме, значи на заедницата кога сме на терен, делиме информации дека социјалната парична помош... Значи ова вам се допаѓа сега што го слушате, апсолутно. Они можат секогаш да ја добијат кога би останале без работа. Таа може да биде во умирување, но многу е важно наместо 3000 да заработува 15.000. Во публиката микрофонот само ако може да видиме каде е, да. Да, јас ќе го земам, да. Добар ден, ве молам, земете го микрофонот. Добар ден. Добар ден. Јас мислам дека вие бевте од онаа група што живеевте под Кале. Под Кале, така. После тоа се префрливте каде? Сега сме во Ранка во домот. Така. Таму е подобро. Секако? Да, секако подобро, како што бевме во Кале, нема ладно како што бевме таму, сега потопло е малце има. Само сакам да прашам певе нашата министерка, добро вечер министерке. Значи јас сакам би сакал да прашам незе еден, ако може, значи тоа. Јас сакам прво вас да прашам, па после вие ќе прашате министерката. Со што работите вие? Со што се занимавате? Со шишиња, со пластика. Со шишиња собирате пластика. Да. Меѓутоа тоа не е никаде регистрирано, така? Не. Да. Не е дозволено од министерството да собираме шишиња таму во домот. Да, а примател сте на социјална помош? Не примам. Зошто? Примам јас, ми го кинале, знаат министерката дека треба да плаќам јас 50.000 пари да плаќам, па да си го добиам социјалното. Зошто 50.000 да платите? Па јас сум работел во едно проект во УИСЕД, работел како работел приватно тоа беше, не беше државно и ми го кинале. Би укина социјалната помош. Да. Приход имав јас за тоа. Да. Ја не сум знаел, да сум знал јас би работел. Да знаевте дека ќе имате приход, вие немаше да работите, така? Не, нема да работев, така. Ќе си чекавте социјална помош да си зимате. Да, добро. Сменивме тој закон, помина пред еден месец во собрание. Каде што велиме, да, граѓаните имале приход,
не ја известиле државата и по претходниот закон тоа се утврдува како лажење на државата и она додека не ги вратите парите не ве пушта во систем. 2 пати ве казнува. Јас велам да, вие должите на државата, не сте известиле дека ќе имате приход, но вие мора да сте во систем на социјална заштита. И токму затоа сите вакви случаи денеска може да поднесат барање за повторно да влезат во систем на социјална заштита. Тие пари ги должат на државата. Ние ниту ќе ги пуштаме на извршители, ниту ќе ги тужиме. Ова се најранливите групи на граѓани кои што сме ги казниле 2 пати, ова е вака со години, затоа што го увидов како такво, затоа што навистина ни треба хуман социјален систем, укинав и сега тие може да влезат повторно да аплицираат независно што должат пари на државата. Точно и денес веќе поднесовме барање за правото на социјална Добро, парична. ајде да му дадеме. Како беше името сам? Асан Реджеп. Режеп. Ве молам, можете сега да комуницирате со министерка да си поставите прашањето. Знаете дека ние работиме во Кале, со Шишина со ова. Не стигнува, знаеш што, со децата многу гладни останува, зашто ние сме, како да кажем, бездомци сме ние. Ние работиме стварно. Ама не може со храната за децата. Ако може баре уште една храна, 2 пати имаме на ден храна да имаме. Тоа сакам ја, друго ништо не ќе јас. На местото кај што сте сместени. Да, во ранка. Да, знаете дека ние го обезбедуваме ова на некоја светенка линија или на сива линија за да ве сместиме во институција и за да можеме да ви обезбедиме еден оброк. Но ќе најдеме начини како да зголемиме бројот на оброци кои што го добивате. Но ако оствариме социјална парична помош, сметам дека и тоа ќе придонесе за намалување на. Добро. Затоа што сега имате право да си остварите право на социјална. Фала многу, благодарам. Добро, благодарам. Повелете. Може да се јавите за збор слободно, бидејќи ова отвараме и други теми тука во емисијата. Вие сте господја Шокаровска од Сдруженијето на самохрани родители. Да. Добро. Јас го представам Сдруженијето на самохрани родители Скопје. Ви благодарам за поканата. Ви поздравувам сите присутни во студиото и би поставила едно прашање до министерката со која се сретнавме тет-а-тет и веќе и предадовме дел од нашите размислување, барања. А тоа е, дали сметате дека се созреани условите за донесување на закон за самохраните родители или за закон за еднородителски семејства во форма на лекс специјалис, кој што Сдруженијето на самохрани родители Скопје го иницираше уште во 2012 година, за да конечно се детерминира статусот на самохран родител, неговите права и обврски, како и начинот на кој што може да ги оствари во институциите. Така нема да молат за помош, туку ќе се повикаат на законска одредба. Тоа е првото прашање. Второто прашање е... Ајде да го одговориме прво да одиме едно по едно. Да. Законот за семејство идентификува каков тип на семејство во Македонија постои. Не ни треба закон за да ги решиме проблемите на самохраните или на еднородителските семејства. Тоа само ќе не обремени правно. Но во постоечките закони апсолутно бараме начини како да се адресира прашањето. Како што знаете, дека одредени стипендии се даваат само на самохрани родители. Дека детскиот додаток и посебниот додаток се повисоки кога станува збор за еднородителско семејство. Но кај се појавува проблем, за да биде појасно и за гледачите, е тоа дека ние имаме еднородителско семејство или самохрано семејство во кое што едниот родител е непознат или починат, така? А од друга страна најголем проблем се јавува онаму каде што постојат разводи, а не се исплаќа алиментација. За тоа прашање веќе гледам решение во новиот систем на социјална заштита, затоа што во регионот веќе го имаат. И тоа се вели право за неисплатена издршка. Во моментот кога едниот родител не ја исплаќа издршката на другиот родител за одгледување на дете, тогаш државата алармира и го исплаќа како право кон вториот родител. Но го задолжува овој кој што не плаќа алиментација дека во еден период од животот кога ќе има средства, вработување и имот, ќе треба да направи поврат кон државата. И ова е праведно решение. За сите други работи станува збор за услуги на локално ниво, кои што барам да се воспостават како поддршка на семејствата, кој да го земе детето, кој да го врати, ако има флексибилно работно време и така натаму. Но законот нема да помогне. Тоа го дискутирам и со другите групи на самохрани родители кои што комуницираат со мене и кои што сум во дневна комуникација со истите. Второто прашање е тоа што го покренавте. Дали сметате дека постои можност за оформување на алиментационен фонд
за самохраните родители со правосилно судско решение за алиментација кога нередовно таа се уплатува. Така, во регионот го најдов како решение, затоа што мене ми беше многу спорно фонд ли ќе биде, ќе ги множили парите, што правиме, посебна е уредбата за составање на фонд. Но го најдов и се исплаќа како право кон едниот родител кој што има досудено алиментација, но не ја прима заради различни причини. И тоа ќе си го уредиме во законот како посебно право и ќе си го исплаќаме кон самохраните. Мене ми се кога го видов дека во регионов ми постои, затоа што правиме во моментов компаративни анализи, бев многу срекна затоа што нема да биде фонд, туку ќе се исплаќа како право. И тоа е многу поедноставна процедура. Видите, во Сдруженијето на самохрани родители членуваат родители кои што имаат статус на разведени, починат сопруг, сопруга, вомбрачно родени деца и старатели, дедо, бабовци, каде што мајките и родителите се заедно починати или ја преземале врската како старатели. Сега, ние не можеме да зборуваме само за деца кои што се разведени, мислам за родители кои што се разведени и треба да примаат средства од алиментација. Меѓутоа имаме и такви каде што се починат родителот работел на сиво, примерно, а нема пензија, како што примаат некои родители каде што е починат родителот. Благодарам. Но таму е чисто. Таму веќе имаме стимулативни мерки кои што се гледаат. И тоа се и при активација на тие жени или мажи кои што се самохрани, и при детскиот додаток, и при посебниот додаток. Сега носиме уредба за градинките да ги ослободат од плаќање, значи надоместок за градинка на овие родители. Така да тука е чисто. Најнечисто е каде што имаме развод, каде што имаме досидена алиментација, а не се исплаќа, затоа што јас немам основ на тоа лице никакво ослободување да му направам, затоа што 20 родители постојат, 20 имаат обврска да се грижат за детето. Токму затоа велам, оваа група каде што се починати и непознати ми е чиста и одиме во насока на имплементација. Ослободување од градинка, знаете дека сме веќе во процедура и тоа треба да помине на влада за некој ден, значи на следната владина седница веројатно ќе оди со посебен правилник. Имаме посебниот додаток е за 75% поголем и детскиот додаток. Така да навистина тие работи веќе течат, но за алиментациониот фонд не може да се однесува на оние каде што имаме недостаток на родител, зашто нема алиментација. Ви благодарам, да оставиме простор сега и за другиот дел од публиката. Повелете, вие сте од Сдруженијето? Не. Добро, повелете, само кусо прашањето беше. Ме интересира само една работа. Моето веќе помина. Јас бев мајка на 2 деца со посебни потреби што веќе не се живи. Пред 3 години постариот, сега пред некои месеци помалиот. Сега сум сосем сама, пошто и ќерките секоја по своје, завршени факултети скоро, меѓутоа работа нема овде, па мора да заминат и надвор. Ме интересира, имам исто пријателка од самохрани родители, што не е работоспособна, што има дипломирано дете со факултет, што не работи, што мака мачи не може да се снајде, нема приходи никакви. До пред некој месец, до пред непуна година, брати ја издржуваше, брати почина од рак. Она умеѓу време е исто оперирана од рак. Едве живее, едве врзува крај со крај, нарочито што лекарствата за онкологија и за тие работи, прегледите и чуда, све на приватно мора за да биде брзо, зашто државата знаеме медицината како не е. Што за ваквите луѓе? Што не се работоспособни, што нема издршка, нема плата, нема вработено дете, а веќе 28 години е ќерка. Така е. Дали може некој да им помогне на овие луѓе? Има она некој си мање као символично, некој си куќарче во некој камениц предел во Македонија кај што не стапнува ни куќа, а не човек веќе, кај што не е населено толку многу и го водат како имот, како имање и социјална помош, вика не те следува. Не социјална, но ако е работонеспособно лицето, станува збор за постојана парична помош, друго право. Кој што не признава ништо до сега што поднела и што постојаната парична помош може да ја оствари, по она кој што ми го кажувате, да ги видиме деталите. Ако оствари постојана парична помош, тоа не е сума која што е толку ниска како социјална парична помош, е малку повисока. Дополнително, дали прима некаков додаток за лицето кое што е 28 години? Никаков. Зашто? Станува збор за какво лице? За лице со пречки? Не, здраво право дете дипломирано на земјоделски факултет. Тогаш станува збор за активација на младо лице. Што е оно што ние го правиме? Тоа е младинската гаранција. Да, но младинската гаранција е нешто кое што го стартуваме од април 2018 година, за кое што владата донесува план за негова имплементација. Пилотираме во 3 општини,
кои што ќе ги соопштиме наредната година. Што ќе значи тоа? Дека секој младо лице кое што завршува образование средно или високо, веднаш добива понуда за дообука, за практиканство или за вработување. Што правиме со тоа? Во тој истиот период него го градиме за да може да биде абсорбирано од пазарот на трудот. Посебно вакви ранливи групи на семејства и млади лица ќе бидат приоритет на таа програма, за да видиме дали ќе даде ефект. Заради тоа што младите лица завршуваат и остануваат затворени дома, никогаш не добиваат понуда или привлекување кон пазар на труд. И сметаме дека со овие 3 пилот општини ќе покажеме дека ако имаме ангажман на Агенција за вработување, Центар за социјална работа и Сдруженија на граѓани, сакаме Националниот младински совет да биде партнер во целиот овој процес и тие се и во креирање на процесот вклучени, да ги извадиме младите лица што поблиску до пазар на труд и да ги направиме повработливи и да не ги вработиме во први 6 месеци, ќе ги направиме вработливи. Така да веројатно тоа ќе реши таа дилема. Ме интересира само ако би поднела сега на документи, значи постојана би имала шанси. Постојана, да, по ова што го знам, да ги видам деталите. Со тој Не, зашто имот, постојана парична помош треба да има некој што би ја издржувал некаде, но тоа со изјави се решава. Благодарам. Мојсовска и Дуковска, во однос на ова што го говореше Царовска околу активирањето на младите лица во таа битка како еден погон од каде што понатаму треба да се развива, имаме ли елементарни услови тоа да го постигнеме во услови кога постојано сме сведоци на одцелени од таму, одцелени од вамо, Македонија станува стара држава во суштина? Добро, Младен, јас прво би кажала дека министерката не ја спомна помошта или активната мерка, бидејќи се работи за лица кои што не прима социјална парична помош. Меѓутоа, Агенцијата за вработување има посебни активни мерки за вработување за лица од семејства кои што се корисници на социјална парична помош. Порано, значи, идејата беше на програмата се вработи носител на домаќинството, меѓутоа се покажа дека тие лица обично се со пониско образование, многу тешко вработливи и сега овие мерки ги таргетираат младите лица во тие домаќинства. Значи, таква програма е посебна, постои. Исто така програмата, значи тоа е субвенционирано вработување, меѓутоа нуди повисока помош отколку другите видови на субвенционирано вработување, се со цел да се натераат работодавачите токму да вработуваат лица од таа категорија, значи. Така што мислам дека таа програма е одлична. Она што недостасува е повеќе во смисла на работата на терен или поврзаноста помеѓу центрите за вработување и центрите за социјална работа. Значи, иако тие во многу општини на локално ниво се во иста зграда, не постои соработка. Не постои, значи, во Центарот за социјална работа, доколку видат дека навистина ранливо домаќинството му треба многу повеќе помош отколку една парична помош и така натаму, треба да го препорачаат веднаш во Агенцијата за вработување. И тоа не се случува на терен или ретко се случува, главно бидејќи социјалните работници работат во моментов на типови на паричен надоместок, а не работат на случај, не работат на домаќинства. Меѓутоа мислам дека тоа е дел од реформата која што се планира. Мора да биде индивидуализиран пристап на домаќинството, за да се решат сите проблеми во рамки на домаќинството. Ќе може да ги споите овие институции сите за да може интегрирано да работат на овој... Само така може да даде ефект. Инаку системот на социјална заштита, затоа имаме трансгенерацијски пренос на сиромаштија и луѓе кои што се со години на Агенција за вработување никогаш не добиваат работа, затоа што никој не интервенира да ги подбутне. Ние нема да ги споиме, тие ќе си останат посебни правни субјекти, но се создава протокол за комуникација за едно семејство како да го извлечеме. Ако постојат капацитети да некои од семејството се вработливи лица, дајте преку Агенција за вработување кои мерки се нудат и да ги понудиме на тоа семејство. Ако се сите невработливи, кој е пакетот кој што треба да го добиваат долгорочно до крајот на животот, за да може да преживеат и да немаме вакви случаи како ова во Лозово. Но тоа е оној протокол на кој што се работи, зашто сите институции треба да дадат одговор. Многу е лесно кога само за Центар за социјална работа се зборува, а ги заборавате другите. Дуковска, сакам вас да ве вклучам. Токму на семејствата со трансгенерацијска сиромаштија, во суштина најмногу млади останаат тука од оние кои што немаат доволно кеш за да може да избегаат некаде. Значи, приказната дека се иселуваат квалитетните млади, во суштина се иселуваат младите со повеќе можности, оние кои што имаат основа нели да избегаат. Меѓутоа, од друга страна, бидејќи јас доаѓам од Сојуз на Сдруженија на граѓани, има многу граѓански здруженија кои што се преполни со млади и тие таму во суштина ја гледаат можноста да стекнат некое си знаење и тоа да им биде одскочна даска за прво вработување. Најголемиот проблем тука се појавува, значи како тие да побараат работа од едно образование за кое што велат дека не ги учи на основните вештини да бидат веднаш вработливи, работоспособни, па од друга страна работодавачите кои што не сакаат дополнително да вложуваат во обука и дообука на млад кадар. Тука е третата карика која што недостасува во целата приказна помеѓу социјална заштита која што нели ќе го држи семејството безбедно, пазар на труд кој што има доволно моќ да апсорбира и секако образование кое што е соодветно
за овие пополнување на работните места. Исто така мислам дека голем дел од семејствата кои што живеат во сиромаштие дополнително осиромашуваат со наметнатото или општествено поимање дека факултетот е неопходен да се заврши, реформи во образованието иако не се има работа неопходни. на многу полиња, така да не мора факултетот да биде мерило за се. Апсолутно, мислам Меѓутоа, дека тука имавме ситуација во која што се отворија премногу факултети, луѓето беа стимулирани да се запишуваат на факултет, а всушност падна квалитетот на образованието. И во суштина семејствата кои што во тој момент не стоеа добро сметаа дека ако инвестираат дополнително во нивните деца, тоа е вистинската инвестиција. На крајот на денот бројките сега говорат дека тоа не е така. Така. Ајде, кратко ве молам, пошто ќе треба да го спремиме прилогот на Светлана Божиновска, ќе ве молам режија да биде подготвен, за да видиме уште една имаме едно историја. позитивно искуство како организација, менторирање на едно семејство, како да се извлече од сиромаштијата и како да дојде до вработување. Ако ние сакаме да постигнеме успех, мислам дека во овој правец треба да се размислува. Менторирањето на одредени семејства кои се во тешка ситуација, млади, а зависни од социјална парична помош, и тој ментор би работел се фактички со тоа семејство до вработување. Имаме ние позитивни пракси, можеме да споделиме искуства со министерката доколку имаме можност да дојдеме да поразговараме во овој дел, да понудиме одредени решенија како ние гледаме. Добро, се надевам дека ќе сигурно ќе се видите. Да, Секако. Добро, тука сакам да го најавам прилогот на Светлана Божиновска. Ќе видиме поточно за што се работи, за после да можеме повторно да го прокоментираме тука во студиото. 23-годишниот Зоран и 18-годишниот Стефан боледуваат од ретардација на психомоторен развој. Тие се две од 4 деца на Жаклина и Златибор Петровиќ од Скопско Волково. Нивните родители велат дека вистинска радост во семејството било нивното раѓање, бидејќи биле родени како здрави дечиња. Но на Зоран на 6-месечна возраст, а на Стефан пред да наполни 1 година, им се влошила здравствената состојба и со температура завршиле во болница. Потоа состојбата станувала се потешка. Лекарите не можеле да им објаснат на загрижените родители која е вистинската причина за ретардацијата. Само им рекле дека се работи за X-фактор и недоволно објаснети причини за медицината. Од тогаш, велат двајцата родители, на маките им нема крај. Жаклина и Златибор се без работа. Живеат од социјална помош и од посебниот додаток за децата од 4000 денари. Но овие пари, велат, не стигнуваат ниту да се покријат основните трошоци. Живееме од тие пари, од нивните пари живееме. И мене социјално што ми даваат 3000 денари за 4 члена. Тоа е смешно да го кажеш. Државата треба да ни помогне највише. Ние примаме посебен додаток, Зоке почна да прима постојана. Јас и сопругот, значи, и да сакаме да работиме, ние не можеме да одиме да работиме. А од државата, социјалната помош, таа што ја зимаме, значи тоа не можеме само сметка некоја да платиме, а не да се израниме ако чекаме од тоа. Ова е туѓа нега. Детево не е способно само да се облече, да јаде, значи тоа е туѓа нега. Они после 26 години кажуваат дека ние имаме право на таа помош да ја добиеме, таа мобилна и туѓа нега. Ја мислам дека може да се направи нешто кога ќе видат за каков случај се работи. Ја не знам и дали има многу тука кај нас вакви случаи. За маката да биде уште поголема, секој месец треба да се обновуваат документите низ административните лавиринти, кои за семејството значат изгубено време и пари. Само да добијат потпис и печат, морале да чекаат на ладно или на горештини со децата по неколку часа. Нема приод и лифтот не ги собира нив. Хајде приодот пак некако ќе се помине. Меѓутоа лифтот нив не ги собира, лекарите мора доле да се спуштат за да видат што и како е со децата. И докторите од Завод за ментално здравје, они убаво се кажуваат, тоа е документ и важи до 26 години. Меѓутоа, зошто од страна на социјално барат обнова пак? Сега почна овие 2-3 години да даваат со партиципација памперси. Па Стефан еден година има како зима? Не. И ако закасниш еден ден со документите, 6 месеци ти дава забрана. Да не можеш да зимаш, не смееш да закасниш. Еден Што ден. не дај Боже некој дете се разболело, не можеш да одидеш. Дневни центри за грижа на ваквите лица има, но Жаклина и Златибор велат дека немаат добро искуство со нив, поради недоволната грижа. Затоа се решиле својата љубов и внимание на синовите да им ја пружат во домот. Ние ги пуштаме уште почетокот, уште Стефан имаше, колку имаше? 9 години, 10, така?
Зоки беше постар, доаѓа со 101 ги зима, ги носеа таму, ние се бале нормално че ги разбудиме, че ги облечиме, че ги средиме. Кој ќе ги вратат, дали биле устрани, дали биле измочени, дали биле мокри, дали биле гладни, не знаеме тоа, дали биле наранети. И тоаш прекинаме со таа установа да соработуваме. Прво ко прво не може он устроен да ги стави да ги носи од Волково до Железара. Во Топанско поле беше. Само 2 сата седеа. И 2 сати. За 2 сати не се сплати ти да ги разбудиш, мене ми треба сат време да ги облечам. Дали мене, дали на сопругата. Додека ги изнесеме ни треба пола сат да ги товариме во кола. Има некоја институција каде што ќе бидат гледани, значи да ги пресоблекуваат, да ги наедат на време, да не се запоставени, значи ајде да ги пуштиш. Ова кај у која институција бевме едно време, и јас бев многу болна тоа време и така психички веќе почна да ме јада нешто, не знам ни јас како да кажам. И отидовме у Струмица, така беше? Да. Бања Банско за сместување на децава, кога видовме кои се условите, таа директорката ни рече тука само двајца има што ги облакат, со облакат, па ние не знаеме ни дали ќе стигне дали ќе постигне да ги пресоблече. Ај сега како да решам ја да оставам дете у таква институција? Семејството Петровик 23 години се бори со овој проблем. Целосно се посветиле за грижата на двете деца и велат дека одамна заборавиле на пријателите, роднините и излегувањата. Најголема поддршка добиваат од двете ќерки, за кои велат не секогаш имале време доволно да им ја искажат својата љубов поради проблемите наталожени низ годините. Очекуваат помош од државата и поголема посветеност на институциите да им обезбедат соодветна грижа и финансии. И покрај товарот и проблемите кои со години ги носат на своји плејки, од својот дом не испратија со насмевка и надеж дека еден ден нивните деца Стефан и Зоран ќе можат нормално да живеат. Добро, хероите на нашата приказна се вечерва тука во студиото на телевизија 24. Добро вечер. Чувствувам, ја видовте, знаете точно што поменувате, но чувствувам дека сета оваа атмосфера што го гледате на телевизија влијае врз вас и врз вашите емоции, можам да забележам? Не е лесно. Нема ништо побаво да си имаш здраво семејство и да не чукаш на секакви врата. Кога ќе дојде време, значи мораш да знаеш што понатак. Ние доста проблеми видовме и уште колку ќе видиме ние не знаеме. Меѓутоа се надеваме дека ќе има некоја промена во министарство таму, барем од нив да имаме некоја поддршка. Тоа ќе биде трајно решение за нас, за вакви семејства. Што е што најмногу ви тежи во овој момент? Сигурно целиот живот е надвиснат на вас, но она што најмногу ви тежи и што би можело да ја олесни вашата ситуација? Па вака, искрено да кажам, мене ми тежи тоа што ја како родител на Зоки и на Стефан сакав да има некој да работи со нив барем еднаш ко недела, 2 пати да доаѓа физиотерапеут, тоа нив им треба и може да се постигне нешто, мирни децата се. Меѓутоа до сега кај нас такво нешто немало. Имам такво едно кратко искуство, бев во Холандија, од што нема више каде, побарав азил во Холандија. Меѓутоа, кога отидов тоа време, јас немав тука од страна на државата помош со памперси, се сами купувавме со негова приватна повремено работа. И кога отидовме во Холандија, таму кратко време бевме, бидејќи немавме од тука не ни издава документ дека не постои таков центар кај што за нивните потреби можат они да бидат сместени добро. Не добив таков документ и не можев да останам. Меѓутоа таму секој забале доаѓаат по 2 жени, ни помага за бањање на децата, ни помага со памперси. Јас не осетив таму дека нема памперси, што ќе правам, како ќе се снајдам. Меѓутоа се вративме тука, дојде некој закон, почнавме за Зоки да зимаме една година, како и за Стефан сега зимаме. А тоа не е еден ден, 23 години се, 23 години нас тој проблем ни тежи. Значи не само за нас, за сите други родители. Истите потреби и они ги имаат. Колку земате вие сега за нега? За Зоки зимаме постојана и посебен додаток. После 26 години следуваат други работи, а до 26 години ние не можеме тоа да... А за Стефан? За Стефан само посебниот додаток. Денеска ми рековте дека сте биле во Србија на некакви посебни... Требаше да одите? Требаше, ма не одбија. Докторот рече дека се
дека не е можно нешто да направи, не сака човекот да лаже, да одиме на трошкови да се изложуваме. Од каде средства за такви трошкови, бидејќи претпоставувам дека вие барате чаре постојано за да може да ја олесните состојбата. Вака, сега јас ќе ви кажам, јас во последно време немам доволно информации уште. Се информирам, слушнав за некоја си болница таму во Русија, каде што сега, не знам, некој може би ќе знае, за поубаво да ме информира, со матичните клетки, значи ова дете може да постигне многу резултат кај него, да има, барем да може да оди самото. Сакам да се информирам, сакам да видам што можам да направам, барем едното од нив, ако не можат двете да се олеснам самата и на нив и на себе. Добро. Имаме конкретно прашање или ќе ја коментираме едно по едно ситуацијата? Не е спорно, јас можам и да цел пакет да го одговорам, да. Да. Добро вечер. Дали законот важи за нас социјалците, ако извршител ти стави наредба дека сметката ти е блокирана? Дали има право извршителот од социјално парите да ги блокира? Дали биле тоа за посебни потреби, дали биле социјалното, дали било туѓа нега, дали не знам било што? Ќе одговорам. Мене ми се има десено 3 пати до сега блокирана сметка и тоа град Скопје. За порез на куќата. Некои се 2000 дена. Сега веќе нема. Се поврзавме со извршителите, ма тоа ќе го одговорам на крај. Сега ако може целиот пакет. Целиот пакет, па после на крај ќе одиме со прашањето. Задржете си го микрофонот, дека имаме решение готово за тоа и наредна недела ќе бидат сите известени јавно. Значи, важно е да знаеме дека во овој пакет на закони кои што ги сменивме со цел на одмах, само што дојдовме, а помина во собрание минатиот месец, се однесуваат на лица со пречки, дека сега трајната диагноза преку која што вие остварувате право на посебен додаток, нема обнова веќе. Се прави по службена должност затоа што имате трајна диагноза во која што не може да се утврди промена. Никаква. Зна подобро. Туку само може да одиме кон влошување со моменталните состојби кои што се имаат како здравствен систем во државата. Така да вие веќе немате обнова, тоа ви е олеснето како административна бариера, чекањето кое што го кажавте на студ, непристапни институции, е сега изолирани, веќе го немате како проблем. Тоа е многу важно да се нагласи за сите родители како вас кои што се херои, се мачат низ системов, дека од минатиот месец натаму не треба да обновуваат документи каде што постои трајна диагноза. Рековте дека сте ги носеле во дневни центри, да, јас се согласувам дека дневните центри постојат и такви се 30 на територија на Македонија, но истите немаат функционални програми за поддршка на ваков тип на деца или лица кои што се сместени во нив. Затоа, заедно со УНИЦЕФ преме анализа каков тип на програма ќе излезе во пресрет на вас како родители. Превозот е клучната работа која што треба да се обезбеди, но и она кој што го добиваат лицата таму. Така да во 2018 година одиме со зајакнати дневни центри за лица со пречки каде што тие и ќе се осамостојуваат. Главно како проблем кој што се појавува, кој што и јас лично емотивно го доживуваме, што со овие деца кога семејствата не можат повеќе да се грижат или кога ќе починат. Токму затоа овој цел процес на трансформација на големи институции. Веројатно сте виделе како е Демир Капија и сами спомнавте Бања Банско. Тоа се нехумани услови, големи гломазни институции. Затоа трансформацијата нивна значи создавање на мали групни домови или места за живење со поддршка, затоа што они двајца може да живеат со поддршка од страна на социјалните установи, кои што ќе си имаат вработени негователи и посебни едукатори, кои што заедно со нив ќе живеат и 3 смени ќе бидат обслужени. Вие како родители ќе бидете растеретени од целиот терет, но исто така ќе гледате и прогрес заради тоа што нивното живење во заедница со поддршка и интеракција со други деца како нив ќе има многу подобар развој и повеќе можност за вклучување во заедницата заеднички. Така да тоа е големата паралелна реформа во систем, таа е внатре во систем на социјална заштита, но затварањето на овие големи институции или трансформација значи токму подобри услови за сместување по вас или кога вие ќе се изморите. Така да тоа се работи кои што се работат и веројатно сте известени затоа што ние ова го комуницираме со сите здруженија кои што работат на лице со пречки. Затоа што заедно одиме во реформата. Вие треба да сте согласни дека ќе го пуштите детето да живее во мал групен дом или во одреден стан со поддршка. На овие големи установи. Трансформација. Тие може ќе станат места каде што родителите ќе можат на една недела да ги остават децата, да се растерета, така и психолошки и физички малку. Меѓутоа не за постојано да постојано живење и сместување како што се сега. Тие ќе прераснат во социјални услуги за поддршка на овој тип на семејства, но не сместувачки капацитет за век. Натре да го сместите и да го заборавите лицето. Добро. Ако може уште нешто да прашам. Дали таа програма ќе биде на ниво на општините каде што ние си живееме?
Такви мали групни домови ќе се создаваат и полека, сега ги создаваме околу институциите. Значи, ако има во Демир Капија, создаваме капацитети во Демир Капија, во Валандово, во Струмица, во Гевгелија, околните општини. Зошто е тоа така? Затоа што трансформацијата значи превземање на вработените. Но паралелно се создаваат капацитети речиси во сите општини каде што се појавуваат овие проблеми, за да може да бидете блиску до вас и да имате блиска интеракција со овие деца. Не одговорив персоналните асистенти се исто така програма која што ставивме законски. Се обврзавме. И во 2018 година, од јануари до март, ќе има лиценциран курс кој што сите невработени лица кои што сакаат да бидат персонални асистенти да ви помагаат вас во домот, ќе бидат обучени, за да после тоа преку активни мерки за вработување ги стимулираме здруженија на граѓани приватен сектор да ги нудат овие услуги кон вас, а ние ќе ги плаќаме како индивидуално право на овие деца. По 26 години веќе имате многу поголем пакет на услуги кои што ги добивате, како правото на мобилност, кој што си е повисока цена 8.000 денари, правото на туѓа нега го остварувате, кој што е 4.500 денари и со тоа добивате 12.500 денари за едно лице од за едно дете. Плюс добивате право на персонален асистент кој што стартува од март 2018 година. За да го одговорам за извршителите. Извршителите немаат право да извршуваат пари кои што се трансфер за социјална заштита. Но тие немаат известување по кој основ се парите кај вас во банка. Банката не смее да им даде податок по кој основ вие ги имате тие пари и сите сме во некој заплеткан систем. Затоа јас кога стапив на функција министерка, во истиот момент реков зошто извршувате, ги викнав и направивме електронски систем во кој што сега тие имаат пристап по матичен број. Дали тоа лице користи социјална парична помош или не користи, значи нема таков основ на кој што прима пари, го извршуваат. Има основ во систем на социјална заштита, прима некакви пари од нас, тогаш стопира и не извршува средства. И тоа ќе го објавиме наредната недела, поставен е системот, се е функционално, само да подпишеме меморандум и вие да не се случуваат технички грешки, иначе немаат право да ви извршуваат. И они знаат, но немаат ни информација дека вие сте корисник на социјална парична помош или друго право од системот. Ви благодарам за сега. Повелете, имаме коментар на оваа ситуација од публиката. Што беа во колички, до 10 години одеа, после тоа беа тешки инвалиди и до крај завршија на 100% одземеност. Ме интересира, имам стапено во контакт со лица исто со посебни потреби што имаат родители во Хрватска. Во Хрватска родителите добиваат плата за да седат дома и да работат со тие деца. Да, и тоа е модел. И да ги носат. Зашто овдека не може тоа да се направи? Имаме многу такви Во како пример исто дистрофија е мајката со двете деца во Велес. Ако се сеќавате, имаше емисија на телевизија. Она побудалува, она не може више да издржи. Има една жена што ја плаќа, сама ја плаќа. А она едва веќе има една пензија со која се обстануваат. И јас, на пример, сум била самохрана мајка со 4 деца. Тие деца сами работеа по кафичи, по сладкарници, по било што, само да донесе некој динар дома затоа што браќата имаат барем нешто. Сум се борела, значи за ете тие постојани за помош било каква да ја добијам. Само посебен додаток, значи друго ништо. За жал, они не ја стигнаа возраста за да биде над 26. Они живеат дистрофичарите до 21 максимум. Истото се случува и со тие деца од Велес. Еви со овие деца за тоа што го рекоа за разнесувањето. Меѓутоа, приходите не може само да живеат, ова семејство да живее само со социјална помош. Значи треба да се оствари некаков доход на нив да им стига како плата од државата. Да, тоа е еден од Тоа е многу големо олеснување на тие луѓе. Тоа е олеснување и тоа во целиот пакет на услуги кои што ги нудиме за невработливи или лица кои што навистина се грижат за овие деца, ако дојдат на терет на државата ќе не кошта 2 пати повеќе. Нудиме во новиот закон за социјална заштита кој што го работиме и текомно ќе дадете простор, една година го работиме за да ќе го донесеме биде консензуално донесен од сите и дека ќе даде ефекти од 2019 година, не да го избрзаме. Имаме институт роднинско семејство што во Македонија не е познат. Така, имаме згрижувачко семејство кое што е друго лице, вие го плаќате, но немаме роднинско семејство. Со роднинското семејство кое што згрижува, можеме да поставиме основи еден од родителите да добива надоместок за грижата на децата заради тоа што се обврзува дека за нив ќе се грижи 24 часа како и што се грижи и дека туѓа нега да кажеме. Но во тој момент треба да се свесни и лицата дека во тој момент правото на туѓа нега ќе го изгубат. Зошто? Зашто туѓа нега се исплаќа на лице кое што ќе се грижи за лицето во семејството. Но тој ќе го превземе улогата родителот на трето лице и ќе биде ангажиран од страна на државата и ќе си работи. И тоа се модели кои што се разгледуваат. Тоа е така во светот. Не е спорно ако вие се одлучите. Јас морав на работа да работам по цел ден и да молам Бога дома кој ќе дојдам да не го најдам да отиде.
Значи, нарочито со малиот тоа се случи. Под 8 сати го оставам сам, доаѓам дома, за 5 сати починам. Може да замислите вие, ако се случеше тоа, Господ сум молела 3 години од кога починам постариот, да не дојдам дома и да ја затечам таа ситуација, значи да биде барем со мене. Тоа е многу страшна работа за сите родители. Во Македонија имаме многу со дистрофија. Само што се по такви средини дури не можат, еве јас сум во телесни инвалиди, организацијата на Македонија, исто сум членка и на градско опје. Единствен на разонода им беше одморот во апартманите во Охрид. Јас сум исто председател на таа комисија за тие деца, за такви деца. И посебно ми е драго кога можам на такви деца да помогнам и да ги пратам таму. Меѓутоа, да не е тоа здружение со тие апартмани. Значи тие нема да мрднат од врата надвор. Да, има. Значи тоа треба да се посвети внимание, да се посвети еден одбор на тие деца. Немаат тие друго што, само 4 зида околу нив. Имаат можност и зимски одмор и летен одмор преку Министерство за труд и социјална политика. Знаете дека децата од Велес отидоа на одмор, сега одат и зимски одмор. Например, со студентите од овие што се факултети за вакви видови на болести. Нека се со тоа ќе научат поблиску кои ќе бидат асистенти на вакви деца. Значи ќе сватат стварната болест. Благодарам, имаме и други прашања од публиката. Повелете, представете се. Добро вечер. Јас сум од бездомницко лице, сместена сум во Ранка Милановиќ као бездомник. Јас сум дојдена под Кале, значи со 8 члена семејство. Привремено сум тука, сакам да знам каков решение има за нас бездомници, што сме сместени тука привремено до април или мај, така, потоа што ќе биде со нас до марцум, што ќе биде тоа потоа со нас, пак ли ќе се вратиме покрај Вардар со нашите деца? Децата, семејствата кои што беа под Кале, приоритетно сместување има оние кои што имаат најмногу деца. Знаете дека врз основа на вашето семејство и вашите капацитети се направи индивидуални планови за извлекување ваше од сиромаштија. Зошто? Поради тоа што едно е дека тука ве сместивме привремено, вашите деца мора да одат во дневен центар или во училиште, зависно како се распределени, но исто така и формализацијата на вашиот труд е наша заложба. Тоа значи дека ако вие собирате пластика, ние до мај треба да видиме како вашиот труд ќе биде формализиран и кај да ќе бидете работно ангажирани за да добивате плата, при тоа и социјалната нема да ви ја укинеме за да бидете постабилни. Но оние кои што се утврдува дека немаат куќа никаде, затоа што дел од семејствата што се ваму имаат куќи некаде. Во трошни, така импровизирани, но имаат живеалишта. За оние кои што немаат никакво живеалиште, никаков имот, во Висбегово, знаете дека се градат привремени живеалишта кои што ќе имаат спална соба, дневна со кујна и каде што вие ќе бидете трансферирани. Од Ранка Милановиќ нема да бидете истирани на улица, напротив, ќе бидете преместени во тие привремени живеалишта, за да понатаму заедно со Центар социјална работа и Агенција за вработување и Сдруженијата на граѓани кои што се вклучени сега и во вашето реинтегрирање во општеството, ќе работиме како да се стабилизира состојбата во семејството, децата да одат во школа, а вие да примате редовни примања на месечно ниво. Така да тоа е нашата идеја. Ја вас ве користам како А кога тоа би се случило? Сега се случува, они се во Ранка, а ова се гради веќе. Се гради, мислите до март, април тоа ќе биде завршено? Тоа се привремени живеалишта кои што се поставуваат само на платформа, каде што сме во процедура на добивање на согласност од Министерство за транспорт и општина Бутел и тие се веќе усогласени, средствата се обезбедени, единствено влегуваме во градба и до мај секако дека тоа ќе биде поставено и тие ќе се трансферира таму. Велам семејства кои што имаат деца и кои што немаат навистина каде да живеат. Така, добро. Благодарам. Некој друг по публиката дали се јавува? Имаме плюс од Штип кои ни се представниците на текстилните работници? Да. Повелете микрофонот, дека е вас. Повелете. Представете се. Да. Министерке, јас сум Кристина Ампева од Сдруженијето Гласен текстилец од Штип. Вие бевте, мислам, законот за минимална плата беше еден од првите кои го донесовте, знаејќи го проблемот на текстилните работници. Затоа ве сметаме за наши партнери. И првите 2 месеца, мислам дека знаете дека имавме проблеми во исплатата на минималната плата, односно од работодавачите беше барано дел од врата да се врати назад. Да. Тие случаи ги имаме и со К15, мада сега обучени некако да плаќаат К15 и од 100 денара во немањето синдикално организирање внатре.
Во вашите изјави пишуваш, кажувавте дека ќе ги заштитите работниците кои ќе пријават. Овие 2 месеца ги имаше тие злоупотреби, овој месец барем во тие 3 конфекции каде што ја мониториравме работата нема веќе, благодарение на медиумите, го соправме тој процес на враќање на пари, меѓутоа што ако имаме нови случаеви? Кој е механизмот? Како ќе ги заштитиме работниците? Знаете дека јас сум транспарентна и заедно со вас ја терам битката за заштита на работниците. И законот го донесовме. И секој закон има можност да се изманипулира ако нема добар систем на следење. Државниот инспекторат за труд 11.000 надзори направи и 2.500 вонредни. Тие се редовни 11.000, 2.500 вонредни, каде што по секоја ваша дојава и на кој да е друг, ние пуштавме инспекција за да направиме притисок дека не за да ја затвориме фирмата, туку едноставно законите мора да се почитуваат за сите фирми подеднакво. Но постојано работодавачите забораваат дека е кривична одговорноста. Но јас во мој 4 изјави јасно и гласно кажав дека тоа е кривична одговорност и дека ми е потребен еден добар пример во кој што работници ќе изјават дека е тоа така и дека ние можеме да почнеме постапка. Од тој момент фирмите веќе почна навистина да го читаат и тој дел од законот каде што кривичната одговорност постои и дека навистина е кражба од работникот. Јас сум сигурна дека колку почести се нашите средби, колку почести се нашите изјави, толку поголем ќе биде и одговорноста на фирмите. Јас фирмите навистина сметам дека се потребни во системот и тие треба да растат за да може и економијата да се движи. И затоа ние направивме закон во кој што не им рековме репресивно мора да даете 12.000 денари иначе ќе ве казнуваме, туку рековме не, тие што не можете да исплатите минимална плата, а ние велиме дека толку е минимумот, ќе ви дадеме субвенции, искористете ги субвенциите. Ако ги искористувате субвенциите, вие мора да ги почитувате законите. Дали постапивте по тие насоки за дека луѓето враќале, работниците враќале пари од субвенционираната минимална плата и што донесоа тие ваши ревизии? Ние кога одиме на терен гледаме дали пративте? Да, апсолутно. Затоа и велиме дека веќе во тие 3 фирми немаме злоупотреба. Не се утврдува дека лицето враќа. Тоа е невозможно да го тврдите, може да го тврдите само со изјава на 3 сведоци. Јас тоа го барам од работниците. Но и моите изјави дека барам 3 сведоци заврши работа кај работодавачите. Заради тоа што сега јас стојам позади работниците и велам нема никој да биде заштитен ако не го почитува законот, ниту еден работодавач. И затоа сега имаме исплата на минимална плата. А кога ќе оди инспекција за труд, не може да утврди никако по документи дека лицето вратило пари. Платата е 12.000 денари, 8 работни часови и се е чисто по документација. Затоа велам, ми требаат партнери, а веќе ги имаме. Во работниците и во здруженијата на граѓани кои што застапуваат за нив и затоа ќе одиме чекор по чекор и ни еден систем не работи совршено во првите 2 месеци, но ако во третиот месец добиеме 90% функционалност, јас ќе бидам среќна за од јануари на вистина со фирмите да заеднички работиме што добиваат тие ако исплаќаат минимална плата. Попродуктивни работници, посреќни работници, посреќни фирми и така едноставно ќе се придвижи и ќе се ослободи системов од постојана злоупотреба. Друго прашање покрај во новиот закон за минимална плата стои дека 20% од работниците можат да не остваруваат норма. Бројката во конфекции, мислам, се злоупотребува и тој дел малку. Дали сте во дослух со управата за јавни приходи и како, на кој начин имаме исплата на плата под минималната? Значи, не на 20%, него на многу поголем процент од вработените имаме плата под 12.000. Значи, регуларно пуштена, без враќање или не знам што, имаме плата под минималната. На 4 часа, ако е пријавувањето, на 4 часа, ако има основ боледување или некој друг основ. За редовна работа од 8 часа имаме исплата под минимална плата, тогаш самиот вработен нека пријави во Државен инспекторат за труд и ќе видите, ќе утврдиме дека лицето е пријавено на 4 часа. Само така може да му помине МПИН образецот. Тука се случува веројатна злоупотреба и тие фирми кои што видовме дека во даден момент има помал број на вработени на 4 часа, кога го донесовме законот, го зголемија символично, но го зголемија бројот на вработени на 4 часа, така? Истите се под контрола, за да видиме што се случува и Државен инспекторат за труд постојано известува, но со секоја контрола имаме намален број на лица по 4 часа. Така да мислам дека заедно ја водиме битката и дека тука е клучот кој што треба да им го посочите на вработените. Да си пријават во Државен инспекторат за труд, анонимна пријава, дека едноставно добиваат по 12.000 денари и да им се образложи зошто е тоа така. И ќе го добијат како извештај. Има ли недостаток од кадар во трудовиот инспекторат? Апсолутно, апсолутно. Тоа е нешто кое што јас го утврдив уште при самото влегување. Министерството е преполно, Државен инспекторат за труд нема инспектори, Агенција за вработување нема советувачи, Центри за социјална работа нема социјални работници. Уништен систем целосно и трудов и социјално заштитен. Но Државниот инспекторат за труд
има план како ќе го зголеми капацитетот и како ќе градиме трудови инспектори во меѓупростор. Јас размислувам за едно преодно решение кое што заедно ќе го дискутираме, а тоа е пријатели на Државен инспекторат за труд. Партнери кои што заеднички ќе посетуваат во фирмите. Ние не велиме ништо страшно, велиме само пријатели на Државен инспекторат за труд кои што ќе им помогнат во работата. И така тоа се здруженијата на граѓани. Било прекрасно. Да. И уште ова. Дали ќе има нов систем за евиденција на работно време? Тој уште го размислуваме, треба да се постави добро со другите системи, со УЈП, со инспекцијски совет, Државен инспекторат за труд, како ќе се следи. Тоа се работи, но не е нешто што ќе кажам утре. Значи тоа е нешто кое што се уште е на ниво на размислување. Е болна тема. Е болна, се бидејќи согласувам. не може да се евидентира никако работното време, посебно во недела, во празник. Мислам дека се се манипулира тој систем Се моментално манипулира, што го да. има за евиденција на Се работно согласувам целосно, но сакам да го направиме чисто овој системот за минимална плата, Државен инспекторат за труд да го зајакнам со пријатели од Здружение на граѓани и после тоа да одиме и на евиденцијата која што секако е клучна. Мислам, тука има злоупотреба. Нема. Добро, ви благодарам за сега. Дуковска, колку сите овие мерки за кои што вечера разборувавме можат реално да продуцираат намалување на сиромаштијата во наредниот 5-годишен период, да речеме, доколку се остварат од овој сегмент на социјалната заштита? Сите овие мерки во некој период биле дискутирани од Здруженијата на граѓани и биле предлагани и од граѓаните лично. Значи, многу ретко среќаваме луѓе кои што не сакаат да работат. И кога им викаме што е сега работава, каде е проблема, вика работа ми треба. Јас сакам да работам. Значи викаме социјално, социјално, ама знаеш како е. Во делот на поголеми примања во делот на социјалната заштита и таму само луѓето кои што имаат исклучителна потреба за нешто, само таму инсистираат да, нели, во случаи како овој каде што пари се неопходни да се реши проблемот. Во сите други случаи има разни решенија, дали бараат услуга, дали бараат прием, дали бараат информација, дали бараат отворена врата, меѓутоа никогаш не бараат само една работа. Така што сите овие мерки кои што сега се споменуваат, во суштина треба да го направат системот пофункционален, затоа што системот за социјална заштита никогаш не е сам по себе. И јас верувам дека се ова што е тука предложено ќе донесе делче од успехот. Меѓутоа, исто така мора да бидеме свесни дека тоа е процес. Многу долго ја работиме целата приказка. Платформата против сиромаштија од 2010 година зборува и за потребата за реформи во социјалната заштита, и за потребата за зголемување на бројот на социјални услуги, и за потребата за вакви разговори и директно вклучување на проблемите на граѓаните во отворени дискусии пред оние кои што ги креираат политиките. И сега веќе сме на ниво кога има воспоставен контакт и кога веќе можеме да дискутираме за можни решенија. И тоа во суштина ќе го донесе успехот. Само решенија по мерка на секој граѓанин, како овие, прилагодени за секоја целна група соодветно и за семејствата, и за компаниите, и за вработените, и за луѓето со попреченост, може да направат позитивна Шиковска, се во ова да се преточи на терен. Вие го познавате теренот, работите со тие луѓете. Реджеп вели, јас да знаев дека работата на USAID ќе ми ја намали или ќе ми ја укине заради тоа тој приход социјалната помош, никогаш немаше да се нафатам. Заради тоа се овие мерки што ги зборувавте вечерва дека треба да се стимулираат да работат, а да не ја го губат оној приход за да стигне. Мислите ли дека е реално остварливо да се имплементираат ваквите мерки за да може Реджеп и луѓето како Реджеп да живеат подобро? Секако, јас верувам дека е остварливо и ние како граѓански организации веќе соработуваме со одредени институции, преди се и Министерството, за да токму ги реализираме овие активности што се. Меѓутоа, во однос на случајот на Реджеп, проблем во ромската заедница е неинформираноста, бидејќи сепак има доста семејства кои не се доволно образовани за да знаат да се соочат со одредени административни бариери. Тука се да речеме и центрите за социјална работа што не ги информираат дека доколку се вработиш на проект или на било што, потребно е да дојдеш да пријавиш дека има промени во твоето семејство. Но она што го спомна Билјана и министерката е тоа точно и дека ние сега треба да работиме во однос на
како, на кој начин да им помогнеме на овие млади лица, имаме и во ромската заедница навистина млади луѓе, работоспособни, а се приматели на социјална парична помош. Значи, проблемот е профилот кај нив, статусот нивни образовен. Значи, многумина од нив имаат недокомплетирано основно образование, средно образование. Ние токму работиме и во тој да го докомплетираат основно и средно образование и да станат конкурентни на пазарот на трудот и паралелно да бараат вработување преку активните мерки на Агенцијата за вработување, за да можат да бидат дел од истите или да нудат, колку што знам ја, и обуки за преквалификација и доквалификација. Затоа што во овој момент, да речеме, профилот на овие семејства кои се приматели на социјална парична помош не одговара и не нуди да бидат конкурентни на пазарот на трудот. И мислам дека ние тука како здружение работиме во овој дел и веќе скоро ни заврши еден проект на терен ќе се соочиме со тие проблеми дека кадарот и тоа што се случува таму не е еднакво на побарувањата што ги има државата. Перцепција дека ромите се мрзеливи и не сакаат да работат, дека се зависни од социјалната парична помош. Тоа не е точно. И затоа треба да работиме кон надминување на овие некои предрасуди и стереотипи. Вредни се, сакаме да работиме, меѓутоа потребни ни се можности и шанси. Така, Мојсовска системот на социјална правда е длабоко поврзан со системот на економијата. Каде во оваа корелација ќе може да најдеме некој баланс за да може да речеме дека имаме социјална држава, бидејќи со сегашните стапки на раст Македонија со изминативе години што ги доживуваше од 2 или 3%, дури имаше години и во рецесија, а со толку ниска база или со толку низок БДП по глава на жител, не верувам дека можеме се уште да зборуваме за силна социјална држава. Добро, споменав дека тоа е прашање на идеологија и прашање на приоритети. Во моментов да споменеме дека она што се нарекува фискален товар или буџетските расходи како процент од бруто домашниот производ се на ниво под 30 или околу 30%, и тоа ниво е многу пониско од развиените земји. Значи, се додека ние малку плаќаме во смисла на даноци или малку ги оданочуваме граѓаните, фирмите и така натаму, нормално дека ќе имаме малку социјална правда или малку ресурси да се бориме со сиромаштијата. И тоа е сепак прашање на идеологија и прашање на одлука на владата, дали приоритет ќе биде борбата против сиромаштијата, меѓутоа тоа треба да прифати целото општество дека тоа значи поголеми издвојувања, поголеми даноци. Јас велам, не можеме да живееме како во Данска во смисла на социјални услуги, а да плаќаме даноци во Македонија кои што се многу ниски. И тука би се навратила на воопшто расходите или трошењата за активните мерки за вработување или како повеќе да им се помогне на ранливите категории. Спомнавме дека постојат активни мерки за вработување и сето тоа е во ред, меѓутоа тие мора да бидат како една група или збир на услуги кои што им се даваат на граѓаните. До сега сме имале одлични програми за вработување на самохрани мајки, меѓутоа исто така и на жени жртви на семено насилство. И замислете, дали мислите дека само преку една интервенција, преку една обука или преку едно субвенционирано вработување ние можеме да им помогнеме на жените жртви на семено насилство? Па не, тие се соочуваат со многу проблеми. Сега проблемот е што да се решат нивните проблеми, тоа е скапо и ние одиме кон поевтините мерки и интервенции. Тоа е интервенција на лице кој што завршило факултет, кој што е лесно вработливо. Значи не ги таргетираме мерките кон најранливите категории, а тоа е во суштина постоењето на Агенцијата за вработување да се фокусира на најранливите категории, а не она што се нарекува шлак. Значи тие кои што лесно можете да ги вработите, па на нив им давате обука и така натаму. Значи мора да го смениме системот и она што беше споменато за ромите, меѓутоа и за другите. Нашите системи, зборуваме за образовен пазар на труд, не познава втора шанса. Значи лице кој што претходно излегло од образование поради различни причини, дел од тие причини сиромаштија, да обезбеди приход за своето семејство и така натаму, многу тешко се враќа повторно во системот и во образованието. Значи немаме младинските гаранции, веројатно ќе развијат и таков систем на втора шанса. Значи ние имаме 130.000 млади лица на возраст 15 до 29 години кои што ниту се во образование, ниту на пазар на труд. Тие се некаде сиви и така натаму, неактивни. Замислете, треба да ги најдеме тие лица и да ги активираме. Што е скапо и тешко. Да, може би и се активни некаде, но треба да може се неформално вработени. Но во секој случај тоа е моделот. Има многу дупки во системот. Малку простор за реалната економија, најавувам реклами.
Повторно во студиото на 24 отворено со Дуковска, Шиковска, Мојсовска, Царовска. Дебатираме вечерва, се разбери со нашите гости во студиото за напластените социјални проблеми и социјални грижи за кои што, вели министерката, почнуваат решавање на проблемите и се влегува во еден засилен систем на реформи. Ќе поставам неколку прашања што во текот на емисијата стигнаа на Facebook. Ќе барам од вас пократки одговори за да можеме да ги одговориме. Градежен работник со 98% оштетен слух прашува дали има право на инвалидска пензија. На инвалидска пензија имаат право лица кои што не може да работат на тоа работно место или не може да се преместат на друго работно место кое што нели ќе ги исполни условите за него. Тој треба да поднесе во пензискиот фонд и да се утврди дали за тоа лице има место во фирмата, се прераспредели на друго работно место, да се направат сите мерки за да тој може да биде активен на пазар на труд, а сепак да нема дополнителни оштетувања на здравјето. Инвалидската пензија е последната мерка која што треба да се донесе. Ако тој е физички спремен и способен за работа, но не мора да речеме да е на високо скели, тогаш треба да се спушти, може би долу и во фирмата да се прераспредели на друго работно место, но да поднесе барање. Така. Далида Младеновска прашува министерке кога ќе ни го решите статусот договорец преку привремени агенции за вработување. Јас сум во нив и веќе истерана со никаков писмен доказ, само телефонски. Со високо образование работодавачот ме користи за 3 работни места за 12.000 денари со сите положени сертификати. До кога ваква неправда работодавачот да ја користи преку тие авторски договори? Така, дали предпоставам дека ова е привремено вработување преку агенција за привремени или па е договор на дело, не е јасно, но ќе одговорам за двете позиции. Преку агенција за привремени вработувања, да. Привремени вработувања, оние кои што се издаваат на една година, веројатно е приватен работодавачот, мислам реалниот бизнис, така не е во јавна администрација, кој е во јавна администрација. Не пишува дека е во јавна администрација. Не, значи е во приватен сектор. Ние во законот за работни односи, кој што исто така во помал обем се менува во првиот период од 2018 година, додека во 2019 целосно нов закон согласно ЕУ директивите, затоа што тоа е и една од интенциите да се усогласиме во законодавство. Велиме до 6 месеци, тоа е во програмата на владата. До 6 месеци може да ве држи на таков договор и понатаму мора да го трансформира. И сега има законска одредба која што вели после 2 години мора да го трансформира во работен однос на неопределено работно време, но работодавачите во меѓувреме прават прекини и никогаш немате континуитет од 2 години. Но затоа велиме дека е важен државниот инспекторат за труд и ги јакнеме неговите капацитети и ќе направиме да се вклучат повеќе фактори во неговото действување за да имаме подобар основ и за увид во самите фирми. Но со закон ќе го ограничиме помало да биде времето на можна злоупотреба на овие привремени. На кој начин ќе реагирате за да ги тргнете од улица децата кои просат, се разбира во нивно добро? Така, веќе кажав, голем дел од овие деца беа на улица, сега се во дневните центри, нивните родители и тие се сместени во институција и полека работиме на индивидуални планови за нивно вклучување во системот образование. Мислите дека дел од проблемот е веќе решен? Не, тоа е огромен проблем. Тоа е проблем кој што вие само го гледате ефектот на улица и ми велат, ама тргнете ги од улица. Велам јас како министерка, нема да ги тргнем од улица за да бидат невидливи за системот. Колку се повидливи, толку повеќе имаме притисок да го решаваме прашањето. И затоа одиме чекор по чекор. Ако овие 100 семејства, овие 100 граѓани, меѓу кои има 60 деца, веќе сме нашле некакво решение и дадат резултати во 2018, тогаш ќе речеме дека тоа е системското решение. Извлечи ги, дај им дом, понуди им вработување и полека ќе ги тргнеме децата од улица, затоа што сега во моментов може само да направиме да ги тргнеме од таму и што да направам, да одземам родителско право, целосно нехумано, да ги однесам во институција, исто нехумано. Значи работиме со пилотирање на овие лица кои што беа под Докаде исплатата на односно решавањето на проблемот на стечајните работници? Пред 2 недели издадовме 1024 решенија, извинете, позитивни. Законот предвидува 3000. Тоа е за оние кои што работеа во државни компании, не приватизирани? Законот се однесува на сите оние работници кои што имале 15 години работен стаж во компании кои што имале доминантно државна собственост и чиј што работен однос им прекинал во државната компанија пред трансформација или пред приватизацијата. Но сега во моментов заради тоа што издадовме 1024 плюс отприлика 700 денеска стигна како можно позитивни, тоа веќе стигна до бројка 2000. За да може да си го стигнеме и оние 3000 кои што си ги поставивме како таргет како влада, а сепак да обештетиме една друга група на работници кои што работеле во државна собственост, но немаат прекин на работниот однос помеѓу државна и приватизацијата, им прекинува во приватна фирма, ќе направиме измена законска амандманска во собрание за да може да ги апсорбираме и тие работници кои што сепак се оштетени во државен капитал. Така, Кристина прашува зошто ниту еден политичар не се откаже барем од месечната плата која трошат на козметики да помогне на вакви
семејства каде е најпотребно. Може ли да земаат политичари за патни трошоци и месечни додатоци од 5000 евра, а за ова што се случува со реални проблеми се глуви и слепи? Важно е дека во Министерството секоја можна злоупотреба на патни трошоци, комисии, учество во различни подготовки на политики кои што им се работна обврска е забрането. Има правилник во кој што се утврдува најмногу колку може да земе ако учествува во некоја работна група и ако е тоа утврдено со закон или со правилник, што значи дека злоупотреба во нашето министерство нема. Но воопшто на владата сите министри се согласни дека се ограничени трошоците, вие го гледате во буџетот тоа, дека се намалија сите непродуктивни трошоци и индивидуални дискрециони трошења на политичарите за сметка на зголемување на трансферите кои што се кон граѓаните. И тоа го покажуваме со пракса. Ако имаме еден таков исклучок, тоа е веројатно директорот кој што го посочуваат, но и тој треба да се донесе во рамки. На кој директор мислите? Па не знам зашто беше имаше или по телевизија никаква си дека денес имаше еден што исто така купи возило од 35.000 евра, па после го враќаше. Не сум во тек, но важно е дека интенцијата на влада не смееме да генерализираме, заради тоа што сите министри се посветени на кратење на непродуктивни трошоци, тоа се гледа низ буџетот на Република Македонија. Сите имаме истата заложба дека сакаме да конечно ги вратиме парите кај граѓаните, а не ние да трошиме за лични задоволства. Инаку има министер кој што целосно платата ја донира, тоа е вице-премиерот Јушев. Веројатно може има и други за кои што ја не сум запознана, но за него знам, затоа што сме во комуникација кога ги дистрибуираат средствата. Добро, благодарам. Тука сакам да ги видиме поентите од вечерашната емисија. Така и лицата кои што се невработени е 40%. Замислете кој процент е тоа. Ние ако сакаме навистина да ја намалиме сиромаштијата, мора да работиме со тие категории на лица. Мора да се обезбеди работа за тие категории на лица. Голем дел од семејствата кои што живеат во сиромаштие дополнително осиромашуваат со наметнатото или општествено поимање дека факултетот е неопходен да се заврши. Навистина има работоспособни луѓе кои навистина треба да се вработуваат и да не бидат зависни од таа социјална парична помош. И со законските измени кои што ги направивме уште во првите 2 месеца од мојот мандат, токму ги отстрануваме административните бариери. Сега расчистуваме системот да не е оптеретен со прибирање на милион податоци, туку да се фокусираме на услуга кон граѓаните, како да им помогнеме, како да ги извлечеме од оваа сиромаштво. Да, тоа беа поентите од вечерашната емисија, она за што час и половина дебатиравме. Почитувани дискутанти, ви благодарам што бевте вечерва гости на 24 отворено. Се надевам дека во наредните неколку месеци ќе можеме да ги видиме првите резултати од тоа за што вечерва зборувавме и се разбира да луѓето на кои што им е најпотребна социјалната помош стигне онаму каде што навистина е потребно да го идентификува секој оној за кого што е тоа наменето. Почитувана публика, ви благодарам и на вас што бевте дел од студиото.